Volkswagen има 3 модели во сегментот на B-SUV возилата. Со T-Roc, со T-Cross и со Taigo. Taigo доаѓа на пазарот покрај T-Roc, кој што е реално најпродаван модел, ако се издеме Dacia Sandero, која што главно продава во делот на службени возила, значи за фирми кои што бараат ефтино возило. И покрај T-Cross, кој што и самиот име изградено големо име на сцената. Според официјалните статистики за првите 10 месеци од продажбата, T-Roc, како што спомнав, е прв во сегментот, каде што постои најжестока конкуренција. Тука се некаде околу 30 на модели кои што се борат во најчувствителниот сегмент, затоа што во B-SUV сегментот решава цената. Значи треба да се понуди повеќе за таа цена. И дали Volkswagen успеа да најде простор за трет модел да протне покрај толку два добро прифатени модели? Па, да видиме што велат бројките. За првите 10 месеци, Taigo има постигнато 1/3 од продажбата на T-Cross и заостанува некаде за 50% зад T-Cross. И дали тоа го прави неуспешен модел, дали Volkswagen утнал нешто можеби? Па бројките сепак покажуваат поинаку. Тоа се преку 60.000 продадени примероци од Taigo во првите 10 месеци, наспроти преку 180.000 примероци од T-Roc и околу 100.000 примероци од T-Cross. И со тие бројки, Taigo се продава повеќе од колку половина од конкурентите во тој сегмент. И добро, што толку ги привлекува луѓето кај оваа кола? Напред важи вообичаената шема за SUV моделите на Volkswagen, односно тоа е истиот стил од T-Roc и од T-Cross. Меѓутоа, големата разлика е одстрана. Тоа е купе кросовер. Не би го нарекол SUV, повеќе купе кросовер. Овој дизајн првично беше осмислен, односно целиот модел првично беше осмислен за Бразил. Голем традиционален пазар на Volkswagen и се гледа различната емоција од техностилот на европските модели. Тука има емоција, тука има нешто органско, тука има тигарско нешто, животинско. И откако се потврди дека пазарот сака, сцената сака вако Volkswagen и во Европа, беше активиран целиот тој механизам што претходно стоеше подготвен. Само бараш иницијална каписла од одговорот од купувачите и почна продажбата за многу кусо време, односно почна производството во Памплона во Шпанија заедно со T-Cross. Се произведува и во Бразил, во малку модифицирана изведба, малку е продолжено меѓуоскиното растојание. Таму се води како Nivus, меѓутоа, освен дизајнот, што друго има овој автомобил? Да видиме што материјал има во ова Taigo. Ова е второто ниво на моќност. Има и основно ниво, кое што е со 95 конски сили. Тука имам 115 конски сили, 200 Нм и 3 цилиндри и 1 литар работна софатнина. Да видиме колку ограничува тоа што е 3 цилиндарец и 1 литерски мотор. Станува збор за изведба дополнително со DSG менувач, значи постои варијанта со мануелен менувач, DSG-то менува многу, секако 7 степен DSG. Моторот е Evo 2, значи тоа е веќе вториот степен на развој. Разликата е во тоа што подрачјето во кое што го испорачува максималниот вртежен момент од 200 Нм е продолжено за 500 Нм. Претходно беше од 2000 до 3000 вртежи, сега е до 3500. Тоа значи дека подрачјето со кое што се одвива максималното повлекување, значи максималната сила на повлекување. Еве тука има мирачки, значи ова се малку свијоци тука на тарачинова. Значи стандардно доаѓа и со можност за рачно менување на степените, не и се. И со тоа се продолжува подрачјето во кое што повлекува поубедливо. Во поглед на техниката, Taigo е ист со T-Cross. И со Polo, значи тоа е MQB платформа, A0 варијанта, значи го има T-Cross, го има Taigo и го има секако T-Roc. Меѓутоа се сменија нештото со T-Roc
Тирок сега премина во нова генерација и оди на повисока спецификација, значи практично оди на местото кое што некогаш му припаѓаше на Тигуан во основните изведби, во поглед на перформансите. Крајната брзина е 196 км/ч, забрзувањето до темпо 100 е 10,6 секунди. Тоа се незначително подобрени вредности во споредба со претходната генерација со Evo мотор, покрај тоа што се продолжи крајната брзина и се скуси забрзувањето, потрошувачката е намалена. Тука сум веќе пред Куманово по споредниот пат. Потрошувачката ми е 6 литри. И тоа навистина е одлична вредност, меѓутоа, кај некои трицилиндарски мотори се појавува тој феномен на драстично зголемена потрошувачка кога ќе се излезе на автопат. И сите предности кои што трите цилиндри ги имаат во градско возење, а тоа е лесното повлекување, повисоката испорака на вртежен момент при тие ниски и средни вртежи, сето тоа се губи кога со трицилиндарски мотор со лоша конструкција ќе се излезе на автопат и се добива некоја потрошувачка која што навистина е неугледна. А сега се вклучувам на автопатот, има да видиме како се брзува, има спортска програма, менувачот подоцна ги менува степените, значи ги менува при повисоки вртежи, максимално искористување на вртежите. И сега ќе видиме што ќе се случи. 115 конски сили, сепак се вредност која што е надпросечна за големина на автомобил како Тайго. Полесен е од T-Cross, околу 20 на килограми, станува збрза 1250, да видиме. Да, еве го веќе 110 без никаков проблем повлекува, го има оној препознатлив звук на трицилиндарски мотори, меѓутоа сето тоа е надминато од оние први генерации на трицилиндарски мотори. Да, ги задржува, значи во спортската програма ги задржува степените, не префрлува. Веднаш тука префрли. Меѓутоа, вистинското однесување, резултатот од возењето по автопат, потрошувачката, ќе видиме на завршната делница, на четвртата делница, која што е чисто возење по автопат. Тука е само мал дел од тоа забрзување и тука ќе искористам да дозабрзаме. Без никаков проблем, навистина не попушта, не е мощноста не завршува на 120 на час, значи секако не смеам да претерувам. И понатаму продолжува по спореден пат до Острацин. Тука на овој дел од патот, каде што има нагорнени, надолнени, каде што има товарни возила што треба да се пристигнат и каде што главното е да се одржува исто темпо на возење, ми е потребен вртежен момент. Значи тука се што ми треба од моторот е да испорачува доволна вредност на вртежен момент за да ги совлада лесно овие нагорнени без префрлување во степени, едноставно мазно возење, комотно возење, моќно возење, моќна испорака на вртежен момент. И тоа го покажува. Значи, без никакво стравување од тие 1 литар работна зафатнина и 3 цилиндри, технологијата е далеко напредувана, кај нас и натаму сцената има развиено рефлекс дека секојаш кога ќе се спомнат 3 цилиндарски мотори и 1 литар работна зафатнина, не чинат моторите, подобри се моторите со милион километри што се донесуваат од белиот свет. Заврши првата делница, имам просечна потрошувачка од 5,8 литри. И тоа е фантастична вредност. Меѓу најниските вредности кои што се постигнати на овој дел од тестот, главната предрасуда кај трицилиндарските мотори е дали ќе повлече на горнина. Ова е солидна на горнина, со свијоци, значи бара меѓу другото и забавување, па повторно забрзување, се покажува колку навистина има
сила во некој мотор и не гледам дека нешто има ограничување. Секако тука преносот се држи во повисок степен од колку што јас би го избрал за по-солидно забрзување, меѓутоа затоа имате спортската програма кога остануваат преносите повеќе, меѓутоа се додека човек е над 2000 вртежи, нема проблем за тоа дека ќе повлече оваа машина. Значи, тоа е главната суштина на овие мотори, на даунсайзингот, значи тоа не се малечки мотори, туку е даунсайзинг. Суштината е во тоа што се смалува работната зафатнина и се надоместува отсуството на работна зафатнина со турбо надполнење. Значи, во поглед на динамиката, во поглед на моќноста, во поглед на повлекувањето, овој 1.0 литарски мотор со 115 конски сили е на исто рамниште со 1.6 литарски мотор без турбо надполнење од класичен ков, со таа разлика што потрошувачката е значително смалена, главно во секојдневни услови на возење секако, и емисијата е почиста. Тоа е поентата, затоа се прават овие еднолитарски мотори, секогаш го напоменувам тоа, дека не е намерата да заштедат, туку едноставно тоа е притисокот, тоа е тежнењето на целата бранша, на целиот свет, да се смали емисијата на CO2 и загадувањето. Тоа е поентата. Сега ќе видиме колку навистина е динамиката. Секако тука морам рачно да ги менувам степените, затоа што не е толку буден овој DSG, сепак има разлика меѓу овој DSG и тоа толку беше, значи да не претеруваме. Го нема тоа моćно повлекување на 1.6 литарски мотори, секако потребно е вртежи, потребно е да се оди на вртежи, меѓутоа, по тоа што го гледам до сега, не влијае премногу врз потрошувачката. Просекот ми е некаде околу 6,3, постојано е ова на Гордина, од Кратова, се движам со нормална динамика на возење, со тоа што е во спортска програма, значи сега го префрлувам во D, за самиот да се префрлува. Да, тука е тромав, ако се остави во D, секако не може да очекува човек да се случат чуда, затоа спортска програма. На Гордина спортска програма и рачно. И тогаш се менува, тогаш човек да, ако го оставам, еве и спортската програма не помага многу, значи ако го оставам вака, човек што не знае за што станува збор, ќе рече да, ова е слаб мотор, не ми се допаѓа, не го бива. Меѓутоа, кога ќе се префрли тоа сето на рачно менување на степените, се менуваат работите. Се покажува вистинската динамика. Темпераментот ми се допаѓа, одговара на автомобилот, на големината. Значи не треба човек да се откажува од нешто. Бавно менува DSG-то, значи тука на Гордина. Заврши втората делница. Очекував оваа вредност на просечната потрошувачка да биде повисока за најмалку 2 литри. Добивам податок дека имам на оваа делница, значи со динамично возење, 5,9. И тоа е големо изненадување. Навистина, значи тоа што има резерва, моторот покажува резерва, значи на Гордина, доколку не се префрли во мануелна програма и човек не ја преземе контролата во своји раце, тоа секако дека има ефект, се рефлектира, се покажува врз овој податок од 5,9. Просечната потрошувачка е феномен. 3,3 литри, имам поминато, сепак 9 километри од поаѓањето, значи може да се очекува навистина 5 литри, тоа би било веќе совршено се. Многу е полесно кога ќе ги има човек предвид вистинските потрошувачки на Тайго во различни услови на возење, да го прифати тоа што е еднолитарски мотор. Јас во мојата повеќе од 30 годишна кариера секако ги имам преживеано сите промени во автомобилската индустрија, меѓутоа навистина немам резерва, значи немам никакви предрасуди во поглед на еднолитарскиот мотор и во поглед на трите цилиндри. Секако човек мора да биде повнимателен,
затоа што не може кое какво било масло да се користи и треба да се почитуваат редовно сервисните интервали и да се сервисира стручно и навреме, затоа што овој мотор, 1-литарски мотор, простува помалку од некој 2-литарски, од некоја 2-литарска машина или некој 2-литарски дизел атмосферски со предкомора. Јас тука имам уште 5 километри до завршетокот на делницава и што ќе се случи со потрошувачкава. Значи, предвидувањето дека ќе бидам околу 5 литри, веројатно ќе се исполни затоа што имам 4,7 просек. Навистина е сосем неочекувана вредност. Не помнам дека друг автомобил постигнал со бензински мотор без електрификација, постигнал толку ниска вредност на потрошувачка како Тайго со 1-литарски 3-цилиндарец со DSG менуар со 115 конски сили, тежок тон за пирка 3. И моментот на вистината. 4,6 литри просек во Велес. Останува уште автопатот. Звукот на 3 цилиндарците е тој. Толку. Ова е на долнина, нема што тука премногу динамика што да се покажува. Да видиме како ќе забрза тука. Очигледно е дека ќе качи, со 6 ќе качи во кула, меѓутоа, ајде да видиме 60, да видиме. Долго префрлува, до крај ми е притеснат газ. Да, во 6-тиот степен е 7-тиот. Па да, може еве и во 7-тиот степен, на мануелно ја префрли. Издржува во 7-тиот степен, го искачува на кула. 2700. Да, тоа е нормална вредност, значи нормална, просечна пресметен преносен однос, 7 степен и држи. Ајде уште еднаш да видиме меѓу забрзување од 70. Да, побрзо е менувањето на степените, меѓутоа, да, се чувствува дека има резерва. Значи, моторот самиот во споредба со други машини кои што имаат 200 Нм, 115 конски сили, да се чувствува дека е малку тука модификуван, меѓутоа, очигледно во корист на потрошувачката дека тоа оди, судејќи според вредностите кои што ги добив предходно, и покрај сите изненадувања, ова ќе биде најголемото изненадување. 1-литарски 3-цилиндарец. 6,6. Ова ќе биде најниската вредност на потрошувачка на оваа делница, на завршната делница од тест-рутата. 6,6. 22 километри, 15 минути, просечна брзина 91 на час, просечна потрошувачка 6,5. Значи, секоја чест. Тоа воедно и укажува на целата корист од тој даунсайзинг. Ете го ефектот. Да видиме што вели изработката. Имам видено модели кои што навистина се продавани и разочаруваат со изработката, меѓутоа Volkswagen не си го дозволува тој луксус. Забележувам дека се многу тесни зјаевиве, значи тоа е одлика уште од времето на Фердинанд Пих, кога беше извршен директор на целиот концерн и ги направи сите чуда. Значи, тоа е оставштина. Навистина, одушевува колку се тенки и рамномерни секако зјаевите, не може да се случи криво да бидат вградени вратите. И уште еден фактор, тоа секако знакчето Volkswagen, и уште еден елемент од Volkswagen, звуков. Ова ќе познаете. Ќе познаете дека е Volkswagen. Полн звук. Изработката е навистина примерна во сите детали. Еве го.
нема никакво изместување тука. Лакирањето е одлично изведено, да видиме задната врата. Зјаеви. Обидете се да погледнете колку има отстапка кај некои модели од левата и од десната страна на задната врата, на вратата на багажникот. Тука нема никакви луксузари, светлата се одлично вклопени, рамномерен зјај. Тука може би има мало отстапување, меѓутоа тоа е минимално. Одвај дека може дека заслужува некаква забелешка, да се има. Сите додатоци се влежиштени врз гума, нема тука пластика врз метал. И истото важи и за тука единствено мал 1 милиметар може би отстапува и тоа е се. Добро е изведена заштитата на долниот дел од каросеријата, сепак луѓе треба да добијат впечаток дека со овој автомобил можат да се впуштат и малку потерен. Спойлеров не се клати, немате впечаток дека ќе се одлепи. Ова се цврста изработка, секако има оставено зјај. Остава примерен впечаток. Во секој случај, во поглед на впечатокот за квалитет, ова е обложено со цврста пластика, тврда пластика, нема никакво обложување со платно или каков бил полиуретан. Можеби единствено подпирачот за лактот е меко обложен и ова не ми се допаѓа, значи рачкава сепак би требало да има малку повнимателно да биде изработен, да биде избран овој материјал. Другото се е вред. Тука може би има мал зјај, меѓутоа тоа е од производство, тоа не е секако пропуст, него си има своја причина. Да, и овој спој кај многу производители, ова е лабаво. Нема тука. Volkswagen, сепак тоа се детали, тоа е германското. Секако во концернот се применуваат, масовно се применуваат искуствата при изработката на премиум модели. Ауди, па и самата Купра. Не изгледа ефтино. Ова е обложено, значи горниот дел од таблата е обложен со мек полиуретан до половина и тоа е сосем вред. Дури и средишната конзола се внимавало, значи овие површини кои што се гледаат се од малку по-фина пластика, меѓутоа од страна пак е таа тврда пластика, исто и средишниот. Значи во конзолата истото важи за конзолата, обложен подпирач за раце, тоа е сосем вред. Долу веќе се применува по ефтина пластика, меѓутоа се е вклопено примерно. Од друга страна, и Тирок, кога прв пат се појави во продажба, имаше тврдо обложена табла. Па ништо не го спречува да биде најпродаван модел. И ова зелена боја е препознатлива за еден од највпечатливите модели на Volkswagen во 70-тите години за Passat варијант. Тоа беше бојава која што најчесто се појавуваше на фотографии, секако фабрички, на многу помалку фотографии од колку што тоа се случува денес. Ова е почетокот на таа делница каде што неколку автомобили имаат разочараници или се тресат. Не гледам дека има некои големи потреси во каросеријата, значи не е непријатно за возењето. Повеќе се слушаат звуците. Во поглед на цврстината на каросеријата на Тайго, барем од тоа што може да се почувствува, да се насети од овие потреси, еве, значи таа ставно збор за цврста каросерија, што од една страна е безбедно, а од друга страна значи дека се што е склопено во овој автомобил нема да отпадне после 15.000 километри. Добро се покажува, навистина. Посебно што има и 17-ки, па и зимски гуми. Еве го тој дел. Се слуша веќе. Тука се појавуваат кај некои автомобили и резонанци, и тресење, и тропање, и ќе отпаднат делови. Звук има, меѓутоа потресите, груби потреси,
непријатни потреси, значи суви потреси, кои што укажуваат на поддимензионирано подвозје, отсуствуваат. Мора да се има предвид дека автомобилов првенствено е развиен за Јужна Америка, за бразилски пазари. Тоа се големи пазари, каде што Volkswagen уште од 40-тите години е присутен, реално од 50-тите. Во Бразил секако не се совршени, е огромна земја и мора и голем дел, значи од патиштата се неквалитетни, неодржувани, застарени. Тоа, меѓу другото, покажува зошто е толку внимавано, зошто подобро се покажува од некои други автомобили, можеби од претходна генерација, тука каде што многу автомобили се имаат посрамотено. Бразилското потекло на Таиго ја открива причината за доброто подвозје, отпорното подвозје на Таиго. Под нивото на бучава, значи на струјање од ветар, што може да се очекува, односно треба да се очекува кај автомобил од оваа класа. Меѓутоа и опашот тука влијае, значи дополнително придонесува за аеродинамичноста. Ова автомобилче е зрело за автопат. Пазарот го прифати Таиго и тоа веројатно и му даде храброст на Volkswagen T-Roc, кој што е најпродаван модел, да го помести половина класа погоре во насока на Tiguan. Меѓутоа тој простор ќе го пополни, очигледно ќе го пополни Таиго. И во тоа се уверувам сега. Просторноста напред одговара на тоа што следи во T-Cross, слично е со T-Roc, далеку од тоа дека нешто недостига во просторност, има простор за глава, има ширина, не е проблем. Средишната конзола не е преширока, не е пренападна. Седиштата се имаат странична поддршка, значи за класата, имаат добра странична поддршка, меѓутоа се малку помеко поставени, веројатно купувачите очекуваат помеко поставување на седиштата, меѓутоа не забележав и за време на возењето, не забележав дека нешто ми недостига во седењето или во ергономијата, секако висинското местење одамна е стандард, нема ништо тука друго. Во поглед на просторот за одлагање, нема нешто премногу можности за одлагање, тука има една мала преграда која што не е нешто многу практично. Овие држачи за чаша е прашање дали ќе собере тука лименка или шиша од половина литар. Некако не ми изгледа дека има простор. Има малку простор тука во под подпирачот за лакт. Има и местење надолжно, тоа ми се допаѓа, тоа е окей, иако тука има механичка рачна сопирач, тука има класична рачна сопирачка и не може да се носи премногу напред. И тоа не, и добро е вака правилно. Во вратите има широки џебови, длабоки, тоа е сосем вред. Преградата не е нешто посебно голема, просек би рекол. Значи, сепак се работи за возило од BS-ови сегментот и не треба нешто премногу да се очекува, меѓутоа, далеку од тоа дека нешто ми недостига. Да видиме назад. Како е просторноста назад? Седнувањето е вред, ништо не пречи ни висината на рамката, ниту пак нешто премногу навлегува под крилото, не одзема од вратата, значи широка е вратата. Се седи малку по-ниско, веројатно за да се надомести за тоа што покривот се спушта и е купеовски и седи главно на задникот, не на целата површина на бутовете за да се распредели тежината, меѓутоа тоа не е некаков проблем. Далеку од тоа има простор за стопалата под седиштата. Имам една педа, имам простор до подпирачите за грб. Не е премногу просторно, меѓутоа е доволно просторно. Има џебови во вратите, задните врати исто се едноставно изведени како предните и можело малку да има тука облога, барем на тропање, да се придуши овој звук, плафонира со светла за читање, има џебови, тоа е се, нема ништо друго, местење по агол, такви луксузари нема ниту соборување, не е поделена клупата, значи се соборува само задниот дел, да видиме како е со багажникот. Затоа багажникот е луксузен формат.
450 литри, тоа е иста вредност со T-Cross-от, значи од малку, одведека има неколку литри разлика, широк отвор, малку е повисок товарниот трап, никому не пречи. Значи, ако кој често внесува гајби со пијалок, да, ќе треба да ги подкрене малку повисоко и ништо околу тоа страшно. Облогата ми се допаѓа што е цврста, што има рачка за повлекување. Долу е, тука е помошно резервно тркало со половина големина, подот се мести на две висини, обложен е целосно. Има едно светло, кога ќе се подигне подната облога. Има тука два држачи што ја задржуваат во оваа положба. Ова е едно од главните предимства на Тайго. Нема нешто многу потреба од електромотор, не е тежок, секако, убава кинематика има. Да, примерно. И тука звукот Volkswagen. Тайго е стандардно опремен со бројни системи за асистенција, секако камера за сообраќајни знаци и радарски темпомат, односно приспособлив темпомат. Единствено што би посегал да има повеќе е една можност, значи со едно копче да реагира соодветно на прочитаната вредност. Значи има, тоа е веќе travel assist, повисоко ниво на овој систем и таму ја има опцијата која што е значително олеснување во возењето, значи како што ќе прочита ограничување на брзината, сега 80, значи ми ја прикажува таа вредност, потребно е само да стиснам ОК и темпомат се приспособува на 80 од претходната вредност. Еве сега забавно имам пред мене по-бавно возило, има товарно возило и се забавува, значи многу мазно. Системите за асистенција се далеку напредувани од тоа што беше некогаш. И тоа што го поседува тест примероков, тоа е IQ Drive, асистент за возење. Значи, се е препуштено на сензорика, роботика, автоматика. По вакви патишта навистина ќе посакате, освен на автопат секако, навистина ќе посакате да имате ваков систем IQ Drive. И има бројни опции IQ, меѓу другото има и светла IQ Light, тоа е опција, или тоа ова навистина ќе ви се допадне. Посебно да не се допаѓа, посебно сега кога имаме камери од сите страни, човек ќе поверува дека навистина има автопилот, меѓутоа има само систем за следење лента, што не е само, сепак е доволно. Над ова ниво би било следното, кога ќе може самостојно да ја мести брзината, да ја приспособува според сообраќајните знаци или податоците во навигација и слично. За сообраќајни знаци да не ми реагира, треба само да притиснам овде и го исклучувам. Добро. Не е пренападно, не е паничот премногу системите за асистенција. Тоа што не ми се допаѓа што овој рап горе го попречува да допрете до горниот рап на дисплејот и практично треба да целите, значи точно под работа, ако сакате да допрете до ова директно ми се допаѓа и тоа што IQ асистентот за возење, за патување, значи не паничи на поголеми свијоци. Значи убаво примерно си го следи свијокот. Може да се има доверба во тоа дека будно работат системите за асистенција. Поред тоа, меѓутоа би сакал малку повеќе, појасно да биде што ми е вклучено во моментот. Дали ми е вклучено само брзинското ограничување, дали ми е вклучен адаптивниот темпомат, дали ми е вклучено систем за следење лента, систем за задржување во лента. Тоа не ми е најчисто. Тоа е ноќната слика. Нема тука амбиентално осветлување, ова е Live Plus, со многу дополнителна опрема. Во кокпитот нема некои посебни тајни. Тоа е Volkswagen, тоа е T-Cross, слично е со T-Cross, со Polo, со вообичаениот распоред и го има овој испуст надолу. Дигитални инструменти се стандард. Ќе добиете впечаток дека се поголеми
инструментите, меѓутоа реално таа е димензијата на дигиталниот дисплеј, 8 инчи, сосем вред, ништо не ми недостига. Тоа што ми е многу чудно, пристапувањето, допирањето на горната површина, на горниот рап на дисплејот е оневозможен затоа што го надвиснува овој рап. И не можам да допрам до односно можам да, меѓутоа треба да целам точно тука за да можам да погодам во овој простор, значи можело да биде малку поиздадено тоа. Што доближам рака до дисплејот, значи се активира телефон, поврзување, да, меѓу другото и поврзувањето е многу поедноставено, бежично поврзување, полноч тука има и полноч, да. Има многу опрема дополнително во. Тука имам можност да изберам неколку различни прикази, значи со нагласок на вртежите, со нагласок на брзина, значи брзината токава ќе ја прикаже, што е можно и корисно денес, посебно што и има тука и можност за ограничување на брзината, меѓутоа има и приспособлив темпомат, што значи дека ќе си ја наместите брзината на 50, притискате на резюм, на рез и по секое поаѓање од семафори, по секое запирање, само притискате рез и нема да сте подолго од 50. Односно, ќе си регулира темпомат од брзината соодветно на колената напред. Тоа ми се допаѓа. Меѓутоа, тоа што буни многумина е целосното префрлување на командите за климатизацијата на лизгачи, на софтверски полења. Додека е во место, не е проблем. Значи, да нагоди човек температурата, далеко од тоа, нема никаков проблем. Има двозонска е патем, за вклучување, например, на рециркулацијата, и што не имам копчето, кој имам сензорско поле, што значи дека ќе морам да го одвлечам погледот од патот и ќе морам да гледам тука. Значи, додека е во место е во ред. Меѓутоа, во возење не можам да гледам како сум го наместил, како сум ја нагодил температурата. Да, еве испадна дека тука има и функција за дополнителни, значи за избирање на режим на грејење, мануал, интензитет, зошто нема исклучување, тоа не ми е јасно. Да, тоа е посебноста, например, човек треба да навикне на тоа, дека се софтверски полења, меѓутоа, од друга страна, кога еднаш ќе нагоди човек температурата, па нема што понатаму во текот на возењето да мисли чекај сега секам потопло или постудено. Секако тоа е заштеда, затоа што секој дисплеј е поевтин и поедноставно отколку вградување на 16 прекинувачи. И за заклучокот секако, странешната силуета е ова спектакуларна гледка на рудина. Тоа што Volkswagen го направи со Taigo, тоа е пополнување на местото што некогаш му припаѓаше на широко. Тоа од времето, модели од времето на 70-тите, 80-тите години, кога автомобилската бранша имаше голема слобода и можеше да произведува и купеа, и кабриолети, и секакви големини. Тоа што го нуди Taigo е едноставна, односно проверена техника, големо серијска техника. Техника која што е солидна и која што нема да ја преплатите. Меѓутоа, ја нуди во каросерија во форма која што се издвојува од масата. Значи не е SUV, не е T-Cross, не е T-Roc, туку е нешто различно. И различна во тоа што оди во насока на купе. Меѓутоа, секако дека не е се само во изгледот. Иако многу работи се базираат на изгледот. Сепак емоции побудува, чувства побудува автомобилчево. Формата се разликува, значи е нешто природно, не е техно. Просторност одговара, функционалност одговара. На задната клупа, значи, сепак има надпросек просторност, багажникот е голем, семејна применливост има. Не е возило кое што го купува човек колку да го порасне па да премина на некој друг модел, туку е конечно решение. Значи, ова возило трае, останува во фамилијата. И комфортно е, тоа што комфорен е и отпорен на овие кршеви што ги имаме по пат, што доаѓа меѓу другото од фактот што при развојот учествуваше Volkswagen до Бразил. Значи за тамошните патишта, подвозје, лежишта, такви работи се приспособени за положи услови на возење. Е комфортно, е тивко, е издржливо подвозјето. Возните својства одговараат, не е нешто премногу во насока на динамика, значи одговара просек. Тоа што двои исто така е потрошувачката.
ме изненади, значи досега е еден од најштедливите автомобили на стандардната тест рута на Автомедија и 6 литри, да. Еднолитарски мотори сум имал многу пати на тест, меѓутоа ова е прв пат да се покажат предностите на дело, вистинските предности од даунсайзингот, од еднолитраштвото, од трите цилиндри. Во динамиката, да, секако динамиката, ако се остави во автоматика и во спортска програма, не може да се очекува многу, меѓутоа, кога ќе се префрли во мануелен режим, тогаш се враќа на динамика, тогаш се може да се искористат, да се почувствуваат тие 115 конски сили и 200 ньютон метри. Опременоста е примерна. Исто така има некои пропусти во ракувањето, значи во главно со софтверските полиња за климатизацијата, меѓутоа ништо посебно од тоа. Опременоста е примерна исто така и со системи за асистенција, ми се допаѓа радарскиот темпомат и тоа е нешто што денес е многу важно, посебно во време кога камери не снимаат од секое време и во целина како конечен збор надпросечен автомобил кој што двој од масата, а кој што има техника на Volkswagen и сите гени и предимства кои што ги нуди Volkswagen како големо волуменска марка. Тај го.